Одличната координација со работка на фудбалските академии на Апостола Панда во Штип и Академијата Панда во Струмица не само што успешно функционира, туку што повеќе се и интензивира. На покана на тренерот на Академија Панда во Струмица, Милан Василев, се повикани играчите на фудбалската академија Апостола Панда во Штип, Јован Постолов и Андреј Ставрев, да ги засилат нивните редови на силниот турнир Евима Куп, што се одржува во туристичкиот центар Банско во Бугарија. На овој моќен респектабилен турнир ќе настапат екипи од рангот на Партизан, Црвена Звезда, Славија, Лудогорец и многу други европски екипи на играчи од генерацијата 2005 година. Јован Постолов игра на позиција на паѓач и знаел често да ги тресе противничките мрежи. Андреј Ставре пак е одличен во одбранбените редови и внесува сигурност со својата игра. Евима Купот во Банско Бугарија ќе започне утре среда, 12 април и ќе трае се до недела, 16 април.